Вакуумната терапија помага при различни заболувања. Станува збор за терапија со помош на вендузи кои овозможуваат подобрување на циркулацијата, респираторната, срцевата и мускулната функција. Оваа практика е многу корисна за брзо опоравување по физички напор и елиминација на акумулираните токсини во телото. Помага и при болка во грбот, болна менструација, главоболка и во случај на стрес. Процедурата трае околу 20 минути. Најефикасни се пластичните чаши за вшмукување. Има и гумени или силиконски кои се потешки за користење, а стаклените чаши се најпосакувани, но нивното поставување е комплицирано, бидејќи воздухот се извлекува со пламен. Тие се несоодветни за домашна употреба. Со јасна локализирана болка, на пример во коленото или рамото, вендузата може да се стави директно таму без да се земаат в предвид акупунктурните точки. Откако ќе ја закачите чашата за шмукување, повлечете ја надолу додека не се најде онаа повредена или најболна област. Пластичните вшмукувачки чаши се ставаат и воздухот се извлекува со аспиратор. Гумите и силиконите прво треба лесно да се размачкаат со крем или малку растително масло за полесно да се закачат. Потоа, притиснете ги за да се држат. При извршување на оваа манипулација, притиснете ја кожата со прстите од едната рака и навалете ја вшмукувачката чаша од другата, за да можете полесно да се ослободите. Болката се чувствува неколку часа по процедурата. Ако не чувствувате подобрување по три сесии, прекинете со третманот. Вшмукувачките чаши се несоодветни за проблеми со кожата, фрактури, тумори, бременост, хронични чирови, па сепак, пред да ги употребувате, консултирајте се со вашиот лекар.